Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Еден термин импунити. Што значи тоа? Полнати или импунити? А, импунити, имполнети. Што би се рекло? Бео, панишмент, казна, неказнивост. Тој термин е многу популарен во последно време во Македонија. И се фокусира таа неказнивост, освен за највисоките политичари, за оние кои што ги напаѓаат, ги тепаат, им се закануваат на новинарите. Тоа е темата за вечерва. Неказнува и на наследството врз новинарите. Дури Советот на Европа, на пошироко регионално ниво, има испратено препораки во кои што ги обврзува владите членки, на земјите членки на Советот на Европа, да го надминат тоа неказнување, односно да престанат да ја практикуваат, да ја мотивираат таа политика на неказнување на наследството врз новинарите. Кај нас речи си да нема, колку што имаат информација од Сдруженијето на новинарите на Македонија, но и од МАН, нема случај кој што има судска разврска, случај на наследство врз новинарите. Петри, правеш ти едно истражување во Цивил, кои се вашите податоци? Уште подрастиш, не ли? Во изминатава година, по подпишувањето на договорот во Пржино, вака може би на некој му делува дека тоа е периодот кога се подсмирија страстите и работите, но не е баш така. Има над десетици случаи на насилство врз новинарите, почнувајќи од познатиот инцидент кој што беше и снимен на видео каде што собственикот и уредник на Мактел беше нападнат од вице-премиерот Пешевски. Понатаму за време на протестите поврзани со кои што нели беа предизвикани од аболицијата која што донесе председателот Иванов, неколкуте протести кои што има, кои што резултира и со насилство помеѓу демонстрантите и полицијата, претежно од страна на полицијата кон новинарите, освен тоа насилство кон објектите. Неколку новинари беа удрени, некои од колегите беа се жалеа дека очигледно било тоа дека биле нападнати намерно и свесно, иако биле јасно означени како новинари. Имаше и напади од страна на демонстрантите на Шарената револуција. Мислам дека еден колега беше нападнат во Битола. Нему му беше кажано дека не смее да снима. Имаше уште неколку случаи, но на пример претението на Марија, колегата Беловски, кој што е како да речеме овој плоден условно речено период со насилство. Има доста кој да, има, особено ова се однесува на она што дури ние како новинари веќе го сметаме за бенигно попречување на слободно движење. Мене лично и на колега фоторепортерот Вест ни се случи за време на протестот кој што го организираше Чинам движењето за реформи во ДПА, Зијадин села во Скопје. Имаше за чудо енормно полициско обезбедување. И кога заврши протестот, ние сакавме да поминеме од барикадите, да поминеме од другата страна на барикадите со колегата и да влеземе кон градскиот трговски центар без никакво образложение, полицијата не пушти. Иако сме новинари со легитимации, нели место да кружиме од околу цел трговски центар, а брзаме во редакција за да известиме за настанот, и тоа право по завршување на протест, по завршување на било каков ризик, не ни беше овозможено.
но никаде не пријавивме нормално затоа што вакви случаи одземање на снимки, бришење на снимки. Како вообичаено веќе? Или веке, залудно да се пријави како дури да се пријави, имаше порано случај, знам дека колеги пријавуваа во внатрешна контрола за време на оние протести што се случија во населбата Ѓорче Петров. По еден случај на убиство таму на тинејџер, на многу колеги им беше наредено да бришат снимки, им беа одземани апарати, но и од тоа нема никаков епилог. Маджо, има ли нешто? Сигурно има. А има. Зависи од изборот за наследството врз новинарите. Овде сме, тепајте. Така. Што те потсеќа тоа, овде сме, тепајте. Имаше... Тоа е старо батестоле. За времето на министрувањето на Јубе Бошковски. Имаше еден протест и главните пароли беа овде сме, тепајте. Поправиме ако грешам, тој протест беше инспириран од еден многу чуден и смешен насилен акт на министерот, кој што на демонстрација на вежба зема да пука од автоматско оружје од жабица и последица на тоа беше ранување на наша колешка од Дневник. Да, и мислам на тоа се надобрза и тепањето на колегата Божиновски во Куманово, мислам дека беше. Да, и тоа беше исто така влегувањето во Радио Тумба, каде што неколку лица, нели, жестоко го претепа, човекот беше потоа во болница, неподвижен, а поврзано со Бошковски, мислам дека дека потоа како акција на новинарите беше и бойкот од страна на, прогласен од страна на редакциите во Македонија, да кон министерот за внатрешни работи, да не ги следат неговите активности. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Павле, тоа што го слушнавме е дека од твоето сведоштво е дека човекот кога ти се приближи таа несрекна ноќ, кога ти известуваше пред Министерството за внатрешни работи, ја очекувавте изјавата на специјалната јавна обвинителка. Тоа што го слушнавме е дека при нападот човекот ги извикувало ние работи кои што за жал се навикнавме да ги слушаме во последно време. Форми. Предавници, платеници и така натаму. Еве пример дека тој дискурс не е така безболен. Како што вели некој, добро, па ние се плукаме, се критикуваме и тоа завршува некаде во етерот. Сепак има последици во реалност. Точно така, Петре, пред се сакам да се заблагодарам за поканата, каде што можеме да зборуваме, нели, оваа вечер за нашите проблеми, оние проблеми со кои се соочуваме ние како пред се, како новинари. Значи да те надополнам поднос на тоа што се случи во четвртокот. Значи, јас воопшто го игнорирав тоа лице кој ми се приближи, прво оствари контакт со мојот снимател колега, значи не бев само јас, да разјасниме, ние одиме во екипи, за оние, за нашите слушатели и гледачи вечерва, да разјасниме, ние не сме сами, ние сме екипа која сочинува медиумски работници пред се. Да, нападите се доста често врз новинарите, но и врз нашите колеги, но затоа предпоставуваме и понатаму. Често и камерманите го изгледат кјотекот. Точно така, значи, од она што ги сумирав работите утре дента, нели со свежа глава, како велат утрото, е по-паметно од вечерта, заклучив дека лицето, нормално, мене не ме познава, така што не можеме да речеме дека имал нешто лично против мене. Тој со Павле нема ништо. Тој не знае кој е Павле Беловски. Може би знае, но не важно. Значи, него го интересираше што јас работам вечерта. Ба, знае дека си новина. А ние сите добро знаеме, нормално. Значи, тоа беше делокруг. Нашиот делокруг не има може да промаши или знае точно дека е Телма. Не може да промаши, сега ќе кажам и од кој причини, можеше да промаши бидејќи на паркингот пред Министерството за внатрешни работи единствено беше паркирано возилото на Телма телевизија кое нормално е обележано. Бидејќи ние немаме проблем со тоа како што некои медиуми се обидуваат, знаете, да бидат некаде, а да се камуфлираат. Значи, пред се јас се сомневам дека он го прочита надписот Телма телевизија на возилото. Од онак што го слушнав добро, бидејќи он ми се внесе во лице, зборуваше, изнесуваше многу точни констатации, иако полицијата, потоа во полициската станица, тврдеше дека он е под дејство на алкохол. Значи, пијан човек да пренесува, да користи во вербален напад конструкции, да речеме политички цели конструкции, значи кои се почесто ги слушаме во јавноста преку медиумите. Потука сакам да се надобро за ми и на тебе, Петрит, на почетокот каде што спомена дека под пржино
попржино требаше да очекуваме смирување на, на страстите, односно, односно една, една ситуација во која, знаете, нема веќе да, да, да има политички напади, вербални напади, па и насилство. Но винарите ќе добиат по-пријатна средина. Јас тврдам дека токму од под подпишувањето на Пржино и оние сите продукти кои дојдоа од тому, како што е специалната обвинителка Катица Јанева, индуцираше, продуцираше една нова реторика, за која сме, за која напоменавте и вие, предпоставам дека ќе зборувам и понатаму. Значи, ние, ако имавме дотогаш етикетирање на новинари според нивна политичка ангажираност или застапување на одредени ставови кои се критички, сега имаме вербални напади кои се емитуваат преку медиумите. Јас би зборувал за тоа кои медиуми, бидејќи ние имаме многу медиуми, од кои некои не ги дефиниравме интернет порталите, што они работат и што прават и не одговарат никаде. И оние веќе постојните медиуми за кои знаеме, мејнстрим медиумите, нели, електронските медиуми и пишаните медиуми, па и радиото. Значи, од таму, сега, нели, рековме, ќе зборуваме само со аргументи и со факти. Па, да му се обратиш на новинар кој не го познаваш дека е предавник, тој е голем аргумент дека тој термин, тој збор дојде од некаде. Значи, тоа лице, предпоставам, некаде се информирало, го прочитало или го чуло тој термин. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Груевски лично ја координирал акцијата против Сдруженијето на новинарите. Од 36 случаи на наследство врз новинари, ниту еден не е расветлен, расчистен. Наследниците не се откриени, а камоли да се казнат. Наследството е мотивирано и оркестрирано од власта која праќа порака новинарите да бидат тепани, заплашувани и затоа никој нема да одговара. Вели во интервјуто за Ноќен експрес, председателот на ЗНМ Настар Сламани, кој патем речено, за откривањето на сторителите и нивните нарачатели има одреден надеж или полага одреден надеж во специјалното јавно обвинителство. СЈО. Да го слушнеме Сламани. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Зборам за последните 3 години од 36 инциденти или напади против новинари, до сега не е расветлен ниту еден. Има примери на смртни закани против новинари, физички напади, уништување на имот на новинари, вербални закани. Ниједен од тие инциденти МВР ги нема откриено насилниците, а уште помалку да, да се казнете. За нас веќе нема никаква дилема дека насилството против новинарите во Македонија е мотивирано и оркестрирано од највисоките врвови на власта во Македонија. Затоа што ја можам да разберам од 36 инциденти, 6 да не може да се расветла, 10, 20, но 36 да не се расветат, тоа е веќе тенденција која што е на некој начин некој сака да прати порака до новинарите, дека тие ќе бидат тепани, заканувани, заплашени и дека за тоа никој нема да, да одговара. Ке видиме како ќе се одвива случајот со колегата Беловски, ќе го следиме и судскиот случај, но поучени од досегашното искуство, не еднаш тие пријави завршуваат во лавиринтите на процедурите меѓу МВР и обвинителството. Мене, колку што ми е познато, јас колку што имам информација, ниједен таков случај нема добиено судски епилог. Најеклатантен беше примерот на еден наш колега во Струга, каде што сред бел ден собственикот на хотелот Дрим физички го напаѓа новинарот. Началникот на полицијата една година ја чува пријавата во ФИОКа, после го процесуира до обвинителот, обвинителот го отфрла затоа што било ненавремено. Замислете, МВР заштитува насилник кој што сред бел ден напаѓа новинар. И свесно ја пушта пријавата откако истекол рокот, за да обвинителството нема основ да го процесуира. Ние имавме очекување дека
нели има нов министер кој што доаѓа од една друга политичка партија и ние верувавме дека тој ќе биде мотивиран повеќе да ги истражи овие инциденти и барем дел од нив, или најдрастичните тие што кај што имаше тешки физички повреди на колегите да се расчистат. Како што и вие знаете, резултатот од ние го замоливме и го повикавме да направи се што е во негова моќ да ги истражи тие случаи. Меѓутоа до ден денеска ние позитивен епилог од тие истраги немаме. Имаше едни спекулации дека наводно дека еден од началниците на МВР успеал да собере докази за нападот против собственикот на порталот Доказ. Тоа било документирано. Луѓе блиски до обезбедувањето на високи државни функционери. Меѓутоа, зошто тие пријави не се поднесени, мене не ми е познато. Ама знам дека тој началник што ги открил, го документирал тој случај, после тоа бил прекомандуван во надвор некаде надвор од Скопје. Која е разликата меѓу ситуацијата во Македонија и, да речеме, во Италија, во Германија и во други западноевропски земји? Разликата е што таму новинарите се нападнати од, да речеме, од мафија, од екстремни десничарски организации. Меѓутоа, владата, институциите, полицијата веднаш реагира и ги открива сторителите и ги процесуира тие случаи преку полиција, обвинителство и судовите. Проблемот овде во Македонија е што за нападите стои директно владата. Вие знаете дека имаше луѓе со беа нападнати со метални шипки по глава на новинар. Ја мислев дека следно што може да се случи во Македонија да убијат новинар. И затоа побарав од нив, замолив од нив да реагираат кај македонските власти, да прекине таквата практика на насилство против новинари. Добивме одговор и од комесарот Хан, и од помошникот на господинот Кери, каде што јасно и недвосмислено се осудува таквото насилство и порачуваат на владата дека во слободни и демократски општества насилството против новинарите треба недозволиво. Интересно е дека после тоа тие писма, 6 месеци немаше ниту еден инцидент против новинари, меѓутоа се вратија откако почна да се вжешти политичката клима. Јасна е поврзаноста меѓу политичката криза, тензиите во Македонија и насилството на новинари. Тогаш кога има политички тензии, тогаш и бројот на нападите против новинари се зголемуваат. Само да подсетам дека во мај годинава Советот на Европа има донесено препорака на ниво на министри на земји членки на Советот на Европа со кои се повикуваат владите на земјите членки на Советот на Европа да се борат против политиката на неказнување на насилството. Македонија е потписник на таа препорака и е обврзана сите овие напади кои што досега се случило против новинари, да ги процесира и виновниците да ги казнува. Имавме ние средба со господијата Јанева и ја замолив, освен што ја замолив да го преземе случајот на колегата Божиновски, исто така замолив, пошто веројатно во тие разговори има, ке пресретне некој разговор кој што е поврзан со насилство против новинари, и замолив да ги истражи тие наводи, ако најде нешто да покрене соодветни истраги. Таа најави дека има нешто поврзано и со корупција во медиумите и дека сите наводи до кои што таа ќе дојде, каде што ќе утврди дека навистина има основ за покренување на постапка, дека ќе биде тоа сторено. До сега не сме известени дека такво нешто
до сега има покренато. Јас сакам само да споделам едно искуство со лидерот на опозицијата, кој што во една прилика ми призна дека од разговорите што ги има, со кои располагаше, меѓу нив имали разговори како премиерот Никола Груевски лично координира, ја координира акцијата против ЗНМ со формирањето на така нареченото здружение МАН. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Следува Ивона Талевска од Македонската асоцијација на новинари, другото новинарско здружение, и таму имаат регистар на новинари кои што се нападнати. Да ја слушнеме нивната приказна. Ова е еден од 13-те случаи кои што Македонската асоциација на новинари ги има регистрирано за напади на новинари. Пред се станува збор за настани организирани од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, каде што новинари на Сител, на Вечер, на Медија Принц Македонија, на Канал 5 воопшто не се добро дојдени. И како што впрочем Зоран Заев во неколку наврати изјави дека ние сме негови државни непријатели број 1. Министерството за внатрешни работи до сега, освен еден информативен разговор со мене и со моите сниматели, нема превземено никакви други активности за расветлување на овие случаи. Противно на ова, она што ЗНМ го регистрира како напад на новинари, вклучително и лица кои што се нерегистрирани работници во интернет портали, Министерството за внатрешни работи Оливер Спасовски оствари средба со раководството на ЗНМ во насока да им даде поддршка дека истите овие инциденти ќе бидат расветлени. Меѓутоа до ден денеска немаме расветлување на тие случаи, освен што за така наречени новинари, за лица кои се обични рекетари и насилници, како што е Саши Ивановски политико и неговиот пријател од друг портал, му го заборавивме за како беше, за кои што постојат обиди заедно со Зоран Божиновски, се притежат како новинари, кои што трпеле насилство од државни представници на Република Македонија, што е апсолутно неточно, бидејќи станува збор за бивши новинари, а не се сегашни новинари. Тие се сега блогери, лични предприемачи, бидејќи Насер Селмани, токму тој и Сдружението на новинари на Македонија заедно со СДСМ беа противници интернет порталите да влезат во категоризација на медиуми во последните законски измени во законите за медиуми и аудиовизуелни услуги, со што нивки им беше обезбедена правна и социјална заштита. Вака се тврди дека се новинари само за да се добија некаква политичка корист, а од друга страна законски тие не се новинари, за да сметаме дека се повредени на работно место или се нападнати од било кого во држава. Кому новинарите сметат кога се вршат својата работа? Можеме да констатираме дека се удира по самерот, а не по магарето, и дека луѓето собствениот бес и собствениот неуспех и личните фрустрации ги канализираат на погрешен начин. Така што не е сега исклучок однесувањето на членовите на СДСМ на ова раководство, само да кажеме. Генерално станува збор за политика на непријателство према новинари и према медиуми. Што Македонската асоциација на новинари превзема во овој правец? Ние не можеме да ги спречиме нападите, бидејќи нели секој голем настан има многу учесници. Македонската асоциација на новинари врши обука на новинарите како треба да се однесуваат кога одат да известуваат од ризични настани, како што се митинзи на политички партии, насилни демонстрации, етнички демонстрации, кризни подрачја и така натаму. Обезбедуваме правна и здравствена заштита пред луѓето за отидат на терен. Осигурени се нашите новинари и членови дополнително за известување од ризични подрачја. Ивона, завршил ли некој случај на суд? Еден случај успеав да го добијам на суд. Меѓутоа, во тој момент Насер Салмани и ЗНМ преку ноќ за затворени врати со тогашната вице-премиерка Теута Арифе успеа да направат декриминализација на навреда и клевета. И мојот случај фактички не беше преквалификуван, бидејќи беше од првостепена на апелација и буквално падна. Значи, судиите не знаа што треба да направат. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Останете и доната ми со канал 77. Гега за крај. Еве, само да подсетам дека реприза можат да е гледат и слушаат, особено на радио може да ја слушаат во недела од 13 часот. А она... Да, да го поздравиме за крај само уште еднаш Саше, да го подсетиме на тоа што го пишуваше, дека никогаш никој да не се плаши од неговите противници, дека ќе биде и ќе стане латас. Штом дојде друга власт, тој веднаш ќе почне да ја критикува, веднаш ќе почне да пишува против нив, а ако забегуваат, како што забегуваат овие
Иначе зошто? Порака за крај. Поздрав. До слушање од мене. Колку пати да ти кажам во очи дека не си за мене, колку пати да ти кажам не сваќаш и не ме разбираш, колку пати да ти кажам во очи дека не си за мене, колку пати да ти кажам колу да ти писма ми праќаш. Не, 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 не ми се допаѓаш. Не, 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 не ми се допаѓаш. Не ми се допаѓаш. Не ли ме разбираш? Имаше со мене се што ќе посакаш ти, а трчаше по други. Што ќе те поканат, излегуваш веднаш без да размислиш еднаш, без да размислиш дека ќе загубиш нешто што се вика љубов, без да размислиш дека ќе ме загубиш мене и се околу тебе. Не, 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 не ми се допаѓаш. Не, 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 не ми се допаѓаш. Не ми се допаѓаш. Не ли ме разбираш? Не ми се допаѓаш. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блашевска, директор на проект Весна Коловска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гогов, Кира Андонов, аудиомиксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицевска. Продукција Канал 77, Радиовизија, октомври 2016.